Порано годинава, кога 6-годишната Кенеди фрлала кеса со отпадоци во кантата пред незиниот дом, непознат човек ја зграпчил за рака и се обидел да ја одвлече. Таа успеала да се ослободи. Влезе дома со трчање преплашена, рече, некој се обиде да ме земе, некој се обиде да ме киднапира. Инцидентот бил сниман на видеокамера на семејната врата и снимката била дадена на полицијата како доказ и помогнала човекот да биде уапсен. Многу сум благодарна на Ринг. Во основа, камерата беше сведокот. Да немавме видео од овој инцидент, мислите ли дека некој ќе не веруваше? Видеоназорот е се поприсутен во американското општество. Уредите не само што снимаат криминални дела, туку играат и клучна улога во нивното одвраќање. Некои камери кога се регистрира движење може да вклучат рефлектори и да испратат известување до собственикот на куќата, кој пак може да активира звучен аларм. Тие исто така овозможуваат предупредувања кои ги известуваат на трпниците дека се снимаат. Некои уреди им дозволуваат на корисниците да им се обратат на натрпниците во реално време од нивните мобилни телефони, дури и ако се далеку од дома. Нашата цел е да ги направиме населбите побезбедни. Без разлика дали сте дома или не сте дома во моментов, ви дава мир зашто имате систем што помага да се заштити вашето семејство. Бидејќи се поголем број луѓе ги користат уредите за надзор, некои наблюдувачи изразуваат предпазливост во нивната употреба зашто технологијата и објавувањето видеа на луѓе на социјалните мрежи може да ја наруши нивната приватност. Да, вие го имате овој уред, но тоа не ве прави полицаец во вашата населба. Тарни Ли се залага за транспарентност, како што е поставување на знак во дворот дека областа околу домот е под видеонадзор. Продажбата на видеонадзор се предвидува дека ќе оди во нагорна линија ширум светот во наредните години.